Околу стотина нови диабетичари се откриваат годишно во Кочани, половина од нив се со инсулинска терапија. Бројката на диабетичари постојано е во пораст. За жал, расте бројката и на деца со диабетес. Во делот на превенцијата, Сдруженијето на диабетичари од Кочани организираше предавање наменето за наставниот кадар во основните и средните училишта во Кочани и градинките на тема превенција и рано откривање на диабетесот. Кочани, како и во целиот свет во Македонија, состојбата не е добра со диабетесот. Бројките постојано се зголемуваат. За жал, секој пат спомнувам дека секој годин имаме нови дечиња со диабетес. Дечиња кои се веќе имаме во предшколска возраст и тој дечиња во основни и средни училишта. Од тие причини ние ги организираме во светскиот ден на борба против диабетесот и овој предавање на кој што ги вклучивме дел од наставниот кадар од сите основни и средни училишта од Кочани и од регионот. Заради се тишина во Брешево. Инаку, според статистиката, 12% од возрастните во Македонија имаат диабетес. 14. ноември се одбележува како светски ден за борба против диабетесот, чија цел е да се подигне јавната свест за болеста и да се преземат мерки за превенција и добро справување со неа.